власт одлично знае. И затоа е незината реакција ваква. Господине Бакиу, дали... Системот, еве го. Ако ти мислиш дека си систем, не. Ако ти мислиш дека искривуваат сите работи, не. Системот, јас ти кажувам тебе, системот е криво спорен. Ако мислиш дека ДИК е независен орган, на три листа, па не е независен еве. Орган. Не може да биде Бедрени време и она независна. Е, па не ми кажува, јас ги знам луѓето. И знам кој ги плаќа. И ти сега ми кажуваш мене овде, Джабир не знае, овој не знае, ти ВМРО знаеш. Не сум ја ВМРО. Кого браниш ти? Не сум ја ВМРО. Кој те плаќа? Процесот кој беше најмирен. Гласањето беше најфер гласање, засрамете се. Јас во почеток кажа. Го мешате со неделата. Сите мисии кажаа дека е ова најдемократското гласање во историјата на Македонија. И јас го кажа. Зашто ги вртите работите? И јас го кажа. Срамота, меѓутоа, молам, готово. Тука ќе ве прекинам, готово. Господине Демири, господине Демири, ве молам, немој да ме... Ке бидам приморана да ја прекинам емисијата, ве молам, господине Костов, имате право сите на различно мислење. Ве молам, задржете го нивото. Прашањето беше, имаме уште нецели 5 минути.